Саботно издание на вестите на Канал Плюс во 12:30. Добар ден. Започнуваме со кратка најава на делот содржините. Штипско културно лето со богата програма. Вчера во Дом на млади беше промовиран албумот на членовите на PMG колектив, кој пред Штипјани се представија со новите 9 песни. Полициската станица во Кочани доби нов командер. 10 советника од редовите на ВМРО, ДПМНЕ и коалицијата гласаа за Горан Велковски. Откупната цена на пченицата според земјоделците би требало да се движи од 10 до 14 денари за килограм во зависност од квалитетот, а мелничарите предлагаат таа да биде 8 до 9 денари за килограм. Штипското културно лето со богата програма. Вчера во Дом на млади се одржа настан наменет за помладата генерација. Станува збор за промоција на албумот на членовите на PMG колектив, кој пред Штипјани се представија со новите 9, но и со нивните постари песни. Во продолжение на вестите погледнете што за албумот велат од PMG колектив и како Штипјани ја доживуваат оваа група. Некако како да свртевме еден круг и се вративме со мислата кај што бевме на првиот албум, некоја комбинација на денс, рок, со рефрени, некаква евокација на поп. И мислам дека се почувствува тоа и пошироката публика го почувствува тоа, за разлика од речеме минатиот албум кој беше малку затворен херметички и немаше баш некоја голема реакција од публиката. Овој албум имаше неколку големи хитови. Што значи PMG колектив за вас? PMG колектив се нешто како пионери у нивниот стил. Значи, они се као првенци у Македонија за тој стил на музика, диджеј комбинирано со инструменталисти, нешто модерно, а сепак андерграунд. Електронска музика комбинирана со живи инструменти, со вокали, на лице место обработено. Една од основните задачи на Црвениот крст е да врши едукација по прва помош. Нема ништо похумано од благовремена укажана прва помош на повредено лице. Првата помош во одредени ситуации значи спасување на живот. Во случај на загрозаност на човечкиот организам нема ништо похумано од благовремена укажана прва помош на повреденото лице. Секој треба да знае да примени прва помош, а една од основните задачи на Црвениот крст е да врши едукација. Првата помош е многу битна дејност. Црвениот крст континуирано врши обука за прва помош и нашето мото е дека првата помош спасува живот. Нашата интенција е да првата помош да ја знаат учениците уште од најмали нози, односно од прво одделение, па се до пензионерските денови. Ние, како Обштинска организација на Црвен крст Штип, континуирано вршиме обука за прва помош за возачи, кој што е законска обврска. Обучуваме прва помош за воработни организации и несреќа на местото на воработната организација. И исто така вршиме обуки за прва помош и во училиштата, односно ги организираме оние надпревари по прва помош кои што току заврши. Несреќите кои се случуваат во секојдневието бараат брз одговор. Првата помош не е само морална вредност, туку и законска обврска. Законска обврска е на секоја работна организација, односно на секоја фирма да поседува, односно да има обучено лице за укажување на прва помош, односно на секој 20 вработени да има едно обучено лице за укажување на прва помош со сертификат. Секој од нас може да се најде во ситуација да треба да пружи прва помош, затоа бидете свесни, едуцирани и спремни да помогнете. Во тие моменти судбината на повредениот е во рацете на луѓето од непосредната околина. Во оние први 5 до 10 минути, откако се случила несреќата, додека да стигне итната медицинска помош, е многу битно да укажеме правилно прва помош со цел да го спасиме животот на човекот. Председателот на Обштинската организација на Црвен крст од Штип изјави дека вратите се отворени за секого кој сака да научи да примени прва помош, може да оди секој работен ден од 7:30 до 15:30 часот. Совладините мерки за самовработување многумина ја стартуваа својата бизнес идеја, но не сите ја реализира. Угостителот Илија Стојков од Винница е еден од ретките успешни примери на тригодишната квалитетна имплементација на владиниот грант за развој на собствен бизнес.
Без работа, стручност и знаење нема успех, макар и кога парите се сервирани како грант кој не треба да се враќа. Владината подршка со неповратни 3000 евра како стартен капитал за влог во иднината наречена Сампа, како знам, најде на огромен интерес. Многу мина ја стартуваа својата бизнес идеја, но не сите ја разработија. Секоја чесно успешните кои во Виница и не се малку, е еден од нив е Илија Стојков, кој за 2 години од запуштениот угостителски објект во кругот на пензионерскиот дом направи ресторан со дневно мени кој е повеќе од домашна кујна и кој важи за еден од најпосетените во предпладневните часови. Ова ми е прва ваква работа во таков тип, инаку пред тоа им работам во комерцијално во акционерско друштво АБ Виница Виница, потоа во сајм за автомобили, продажба на бира од Скопје и како не вработен за пола година до година ден, дојдов до идеја дека можам нешто и вакво да разработам. Со помош на агенцијата за вработување, Виница, со 3000 евра во роба, неповратни средства, и со там непринимни посебни услови на мене, склучивме договор и со помош на ова здружение на пензионери во Виница, имајќи во секој ова во преди дека е изградено, направено, ама не беше разработено, беше малку запоставено. Дадовме на идеја со еден договор за нешто делано со работка, да покушаме нешто го направиме за пензионерите во Виница, за градот, па и за пошироко. Со владиниот грант Стојков овозможил екзистенција за уште тројца луѓе и неколку хонорарци, но ниту еден успех не доаѓа преку ноќ. Без работа ништо не бива. И без стручност ништо не бива, ама со помош на агенција за вработување да се аплицираат, да покушаат и ако се земат здраво за готово, може да успе. Комплетно, значи немаме никакви проблеми околу тој договор. Јас го успешно го реализирав, значи за година дена требаше да бидеме како успешна фирма. Успеавме, тоа беше проект за само вработување. Ја успеав да вработам уште тројца луѓе плюс мене и 1 до 20 хонорарци, вакво ми треба малку повеќе помош. Со програмата за самовработување со Грант 2014 во Виница се вработиле 6 лица, а од почетокот на 2015 во 2 циклуси апликации доставиле 16 лица, од кои 9 се изберени се во фаза на одобрување, претежно за регистрација на фирми за градежни активности. Со мерката самовработување со кредитирање, 2014 се вработиле 5 лица со кредит од 3000 до 7000 евра, а годинава од 5 апликации досега се одобрени 4. Или сума сумарум, минатата година благодарение на сите активни мерки, програми и проекти на владата, директно вработување е обезбедено за 102 невработени лица и со истата тенденција се продолжува и годинава. Лани во мај биле 4582 лица вработени во стопанството, а веќе во мај 2015 се 5018 во приватниот сектор во Виница. Горан Белковски е новиот командер на полициската станица во Кочани. Одлуката беше донесена вчера на редовната 33-та седница на Советот на Општина Кочани, откако 10 советника од редовите на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата гласаа за Горан Белковски, кој претходно работеше во областта на сообраќајот. На одржаната средба помеѓу министерот Светков, земјоделците и милничарите се договараше откупната цена на пченицата. Според земјоделците, цената би требало да се движи од 10 до 14 килограми за килограм, во зависност од квалитетот, а милничарите предлагаа таа да биде од 8 до 9 денари за килограм. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаил Светков и представници на земјоделските здруженија одржаа средба на која ја договара откупната цена на пченицата. Според земјоделците, цената би требало да се движи од 10 до 14 денари за килограм, а според милничарите од 8 до 9 денари за килограм. По објавувањето на берзиските цени за новата пченица, идната недела повторно ќе се одржи средба меѓу земјоделците и министерот Светков. Барањата на земјоделците и милничарите е да се зајакне контролата за испитување на квалитетот и безбедноста на увезеното брашно и над операторите со храна кои вршат увоз на брашно, со оглед на тоа што моментално се увезуваат брашно и пченица од ланската реколта. На средбата министерот Михаил Цветков истакна дека Министерството за земјоделство ќе ја следи состојбата и ќе ги презеде сите мерки на успешна реализација за откупот на пченицата, која во интерес на земјоделците, милничарите и на потрошувачите. Музика.
Најмалку 37 луѓе, меѓу кои странски туристи, се убиени вчера во текот на терористичките напади, изведени во хотел на туниското летувалиште СУС на југот од земјата, покажува новиот биланс на жртвите кој го соопшти тамошното министерство за внатрешни работи, според кое напаѓачите дошле во комплексот од страна на морето со гумен чамец. Билансот надминува 37 загинати, а меѓу нив и странски туристи, изјавил портпаролот на Тунското министерство за внатрешни работи Мохамед Али. Европа и понатаму е немирниот регион во светот и некои европски земји уживаат во историјата на ниво на мирот и стабилноста, додека Блискиот исток тоне се подлабоко во насилства, покажува извештајот Глобален индекс на мирот во 2015 година. Европа во последните 4 години е все помирна. Трите најмирни земји во светот се Исланд, Данска и Австрија. Исто така 15 европски земји се меѓу првите 20 најмирни земји во светот. Со донесувањето на историската пресуда на Врховниот суд на САД, легализирани се хомосексуалните бракови во сите 50 американски држави. Со децени истополовите бракови беа нешто што припадниците на заедниците можеа само да сонуваат. Меѓутоа, направена историска пресуда која овозможува склопување на хомосексуални бракови во сите американски држави. Ракометарките на ЖРК Вардар вчера во Виена ги добија ривалите во групата од првата фаза од Лигата на шампионите за новата сезона. На извлекувањето Вардар ќе се најдоа во групата С, заедно со екипата на Мидтјелланд, Данска, Хипо Австрија и победникот од квалификационата група 1. Најголеми шанси за првото место во оваа група му се даваат на поранешниот европски шампион Гер од Унгарија. Надпреварите во групната фаза почнуваат во периодот од 16 до 18 октомври 2015 година. Во машка конкуренција, актуелниот европски шампион Барселона ќе му биде противник на македонскиот шампион Вардар во групната фаза од Лигата на шампионите. Македонските шампиони се сместени во група со исклучително квалитетни противници, па идната сезона не очекуваат вистински мега дуели на црвено-црните во групата Б. Ждрепката ги смести ракометарите на Вардар во иста група со Барселона, Киелце, Райн Некар, Колдинг, Пик Сегат и Кристијан Стат. Вардар е сместен во привилегираната група Б, која заедно со групата А возможува победниците во групите да обезбедат директен пласман во четвртфиналето. Тоа беше се во вестите на Канал Плюс. Ви благодарам на вниманието, имајте пријатно попладне со нашата програма.